така доста прехини. Прво he makes so much fun. And then като му поставаш бържења, autism mode on. Маркс. Елитите. Војна. Грбава, јас сум секогаш грбава. Колку е тешко, на колку ствари треба да се концентрираш. Кога се снимаш, значи треба да мислиш на полшо, треба да мислиш на фацата како ти изгледа, шо збориш, шо е следната мисла што ќе ја кажеш, прашањата, многу е страшно. И на крај ќе дое некој на целиот тој труд и ќе ми рече, имаш еден тик со устата, правиш вака кога се снимаш. Имаш каков тик имаш и ти се? Да сме живи и здрави. Добро, ајде почнуваме. 3, 2, 1. Здраво! Јас сум Калија Димитрова, а вие слушате Медуза Токс. Феминистички разговори за преживувањето, живењето и процутувањето. Здраво на сите и добро дојдовте на Медуза Токс. Денеска со мене во студио е новинарката Деница Чардиковска. Деница, добри дојде во нашето студио. Здраво, Калија, фала што ме викна. Како се чувствуваш денес? Фала ти што ја прифати мојата покана. Супер и многу сум возбудена на сите теми на кои што имаме можност да зборуваме денес. Стварно? Да, бе, стварно. Па обично не одам на вакви подкасти, а стварно мислам дека се потребни и интересни, стварно сум возбудена. Сакам да почнеме со твоите почетоци во светот на медиумите и новинарството, затоа што мислам дека на повеќето луѓе од јавноста си им препознатлива како Деница од ИРЛ, Истражувачка репортерска лабораторија, но всушност твоите почетоци одат малце пред тоа со младинската емисија Крик. И ме интересира како влезе во тој процес, дали е нешто што као на 7 години беше као кога ќе порасам сакам да бидам новинарка и се занимавам со ова, или особено зашто имаш студирано психологија, како се случи да влезеш во едно поле во кое што истовремено мислам дека сме многу обесхрабрувани додека растеме. Јас бремав такво искуство, зашто имав еден период кој што као не знам, ми беше размислував активно за новинарството како опција и сте беа као не е ужасна професија, као Да, апсолутно, тоа сите ти го кажуваат. Ама нас никако не ни беше ни планот устори да влеземе во новинарство. Јас бев во Америка, сам студирав психологија, отидов во Америка, work and travel, нели, повеќето луѓе што го прават. И до тој момент бев убедена дека ќе живеам во странство, некако така и од дома тие муабети, од околината, во Македонија нема иднина, треба да идеме запишеш мастер на друго место, па после ќе си останеш таму, ќе си работиш, супер ќе ти биде, тука системот е катастрофа, нема оправање за оваа држава. И отидов во Америка, уште со таа мисла дека јас сега се враќам, го завршувам факултетов, бркам просек, запишувам мастер негде во странство и си продолжувам на друго место. И во Америка сватев дека ниедно место не е како Македонија и дека нигде не е како дома. Едноставно неподнослива носталгија, премногу ме недостасува луѓето, местата, се. Некако сватев дека ќе имам сериозна криза на идентитет за секогаш ако не можам да си бидам на местото кај што се моите корени. Мислам се не викам дека ова за сите правилно, ама јас сум таков човек, многу носталгичен, многу емотивен. И многу сум длабоко поврзана со државата, градот, со се што направи нас македонци, со пријателите, со роднините, со се тоа. И почнавме со Давид Илиевски, што бевме заедно во Крик, почнавме да разговараме на оваа тема, односно се вратив од Америка и бев во многу имав некои депресивни симптоми, да речеме, можеби не беше баш вистинска депресија, ама депресивни симптоми кои што буквално не знам што да правам со животот. Бев многу разочарана, од една страна знаев дека тука работите се многу лоши, од друга страна сватив дека нема подобро место за мене од Македонија, а ова место е лошо. И памтам седнавме една вечер на излегување беше и рековме што да правиме, као и двајцата сваќаме дека сакаме да останеме тука, ама од друга страна неподносливо ни е да седиме тука, да не правиме ништо и да ги затвориме очите, да се правиме дека се е окей. И тогаш одлучивме дека ако веќе остануваме и да речеме ја правиме на некој начин таа жртва, сам не е жртва, ама наместо да отидеш да си побараш подобра иднина негде и да биде полесно, дека остануваш тука, ама нешто рековме, ајде да пробаме некако да си го направиме животот да ни е тука подобар и за нас и за луѓето околу нас. И така се роди идејата за Крик. Свативме дека нема младинска емисија и последната младинска емисија која што постоела кај нас е 99, која е во 1999-та направена. Вау. И многу кул емисија и после ги гледавме, многу е слична на Крик.
практично Крик беше базирана на некој начин на оваа емисија. Мислам, ние концептот веќе го имавме смислен и кога пуштивме емисијата свативме колку е сличен уствари концептот. Прв пат слушам дека постоела ваква Многу е емисија. интересна. Пуштија, мислам дека има уште на YouTube епизоди од 99, така се вика. Ние кажаа Добро некои име. возрастни луѓе, да многу беше многу кул емисија и они слично кон нас првата епизода пример ни беше за корупција, да речеме во високо образование, за во студентските парламенти и слични работи, па се обработуваат и меко студентски прашања, дигитализација на образованието. И исто ни идавме така ги снимавме од спуком од студентски парламент, па дали доаѓаат у канцеларија, па на што ги трошат парите, имавме некои такви теми. Си И да- на оваа епизода. Тоа ни беше мислам дека единствената епизода што беше налик истражувачко новинарство. Затоа што за таа епизода имавме 2-3 месеци да ја направиме, за другите епизоди имавме по една недела. Што во една недела колку што можеш, толку правиш. И овие дечки во 99 идеа буквално на бензинска, тогаш имало муабети дека луѓето што ставаат бензин си ги ставаат парите у джеп и само они идат и онака како герила и го прашуваат, сваќаш. И така некоја емисија од млади за млади, така што тоа се решивме да го правиме. Мислам дека беше интересен концепт, баш пред некое време изгледавме неколку епизоди и свативме дека добро уствари во таа емисија беше дека успеавме некако да го споиме општествениот со културниот дел, односно во првиот дел да се обработуваат општествени теми како еве ова на пример со корупција, високо образование, ментално здравје, социјални мрежи, а во вториот дел се насочувавме на културни настани, бидејќи сметавме дека и тоа е важно, па имаше интервјуа со актери, писатели, културни настани кои што се случувале во Недалава и така тоа. Крик кратко Интересно. траеше, искрено беше преголем зафат за нас. Ние бевме буквално 5 млади луѓе со по 21 година. Јас, Давид, Бруно, Трифон и Константин и реално беше стварно многу голем залак, така што кога заврши Крик, јас и Давид добивме понуда да се приклучиме на тимот на ИРЛ и сметавме дека тоа е добар следен чекор, бидејќи сакавме и да се доедуцираме, особено заради тоа што и двајцата немавме некоја сериозна позадина, а ИРЛ па ни пружи многу добра можност, бидејќи сите млади луѓе кои што дојдоа во ИРЛ беа поминаа hands-on training програма, кај што буквално беа обучувани од нула, никој немаше дојдено од факултет за новинарство, туку сите бевме од најразлични места собрани, онака ние викаме како кучиња скитници, дека сме дека многу сака Stray Dogs ИРЛ, да собере и да ги обучува и после да ги изгради во Професионал. во професионалци, да, од многу различни професии, што е многу интересно, заради тоа што нема таму само новинари. Имаме графички дизајнер кој што е сега графички дизајнер слеш новинар, имаме филмаџи кои што станаа филмаџи слеш новинари како режисери, монтажери, кинематографи. Јас што предов во сектор комуникации, ама уште си го држам и новинарството и мислам дека тоа ни помага да предизвикаме некои општествени промени, дека многу имаме различни професии склопано на едно место, кои што секој си работи во својот домен. Не е само истражување текстов да го прочиташ, туку ќе направиме и видео за тебе, па и на социјални мрежи ќе ти го истуркаме, па и добар дизајн ќе видиш. И мислам дека секоја успешна приказна треба да има склоп на многу различни нешта. Да, се служувам. Кажи ми кога се навраќаш на ова време, особено ни спомнавме која година беше ова отприлика. Крик беше 2018, мислам. Добро, значи да, точно ми е теоријата. Значи кога се навраќаш на ова време, реално многу беше бурно социјално, политички и студентското движење тоаш беше доста и битно и големо и масовно беше и направи сериозни општествени поместувања. Кога се враќаш на ова време ме интересира дали тие избори што си ги направила за себе си, зашто кажа дека си била во некоја депресивна епизода, дека не си гледала просперитет овде и слично, дали тој вид на градење на себе во таков колективитет, ајде да кажеме, и после патот што го имаш фатено со ИРЛ, дали ти има помогнато во тој процес, дали ти го зацврстило ставот дека окей, можам овде да градам нешто за себе и за луѓето околу мене, као дали некако дали можеш да го следиш овој процес? Да, дефинитивно. Мислам, искрено, во ниједен, колку и да е тешка работава, колку и да сум во моментален брнаут, да речем, или сум била па сега излегувам,
кајање во ниеден момент не сум имала, затоа што мислам дека ако не го правев ова, ќе полудев онака начисто, затоа што да гледаш што све се случува околу тебе, а не може да не гледаш ако си бар малку љубопитен и да не правиш баш ништо, значи не знам, тоа е стварно онака полудување. И се е интересно што го спомна тој период, тогаш некако бидејќи беше некој период на пресвртница, мислам мојата перцепција, може беше и до годините, така тогаш имав 21, 7, 29, многу пополетна бев, многу повеќе енергија имав и многу повеќе надеж имав за на каде може да одат работите. И буквално бевме, мислам, таму е тоа и тоа младешко лудило, дефинитивно, ама и плюс, мислам дека и контекстот во кој што го правевме тоа во тој момент, дека сега ќе биде подобро, еве до сега не беше добро, ама сега се случи оваа многу важна пресвртница во нашиот живот и сега од тука само ружи ќе ни цветат, за после 7 години да видиме дека не е така и дека не се менуваат така лесно работите и мислам дека сега пред скоро пак имав таа криза на идентитет, као што направив, не се каам, ама дали беше ова паметно, затоа што види ништо не се менува, ама сега пак собрав некоја нова енергија со новото поглавје на Ирала, затоа што отворивме продукција Ирала Storylab, која што ќе го прави истото што го правеше Ирала од аспект на корупција и истражување, само во доменот на културата, односно филмови и серии кои ќе бидат од јавен интерес. И уште имам надеж, уште имам верба дека сме на добар пат тргнати. Мислам дека ако го земеме целото наше постоење како држава и го ставиме вака на една огромна скала, дека е многу мало и дека реално не треба да се разочаруваме, дека ќе стигнеме до таму до кај што сакаме да стигнеме. А преискано ти го одговорив во прашање за психологијата ме праша, дека идејата на моето запишување на психологија беше да бидам психотерапевт, ама после од кога толку многу се разочарав од држава во која што живееме, а сватив дека тука сакам да живеам, сватив дека нема да ме биде доволно ако само работам со one on one, као со еден човек, као што работат психотерапевтите, туку дека би сакала како може нешто побрзо, поголемо да направиме. И мислам дека сите избори што ги направивме и Крик, па дури тоа што заврши, после тоа си дојде природно Ирала, после кратко време исто работев и на музичка емисија заедно со Трифон, кој што е режисерот на Ирала, Алтер се викаше емисијата и беше идејата да се унапреди македонската музика. И тој проект беше, да речеме, тежок и неисцрпи, ама пак некако на крајот денот сите работи што ги направивме беа некоја полка, што треба да правиме во иднина, што функционира, што не функционира и сега сите сме многу среќни и возбудени за новото поглавје и тоа ни дава некоја нова вака енергија која што можеби за момент почнавме да ја губиме заради се што се случува и заради тоа што реално новинарството е многу, ова ми го кажа уште кога почнав да работам и во право се, не е баш rewarding, као не е работа што ќе те награди, заради тоа што ќе те истошти, ќе те премори, ќе бидеш цело време мета на напади, на критики, нема да си добро платен, ќе работиш лудачки часови и на крај сето за кое што си го правел ова, тоест да видиш некоја промена, уште па нема да се случи. Се завршив со негативна мисла. Не, ама не, ова е апсолутно реалноста. Јас постојано се борам со овие мисли затоа што и мислам дека е многу важно ова што го кажа дека кога почнуваш нешто во 20-тите, као стварно имаш многу поише енергија, ама таа енергија никогаш знае да биде и непродуктивна од аспект на тоа, мислам, продуктивна е да се има во тоа време, затоа што успеваш да градиш врз база на тој вид на енергија, ама имаш едно очекување дека окей, као сега ќе се собереме сила, имаме енергија, имаме визија, не си многу свесен или свесна за тоа што се случувало пред тебе, зашто така исто така функционира, мислам дека тој период во животот и мислиш дека ова е генерацијата во која што припаѓаш, што ќе направи некој онака многу сериозен исчекор и као окей, завршивме, тоа беше револуцијата, топ. И после сваќаш као упс, не функционирале вака работите. И мислам дека еден природен процес на растење и како личност и во домен на одредена професија, кога сваќаш дека мораш постојано да си ја редефинираш, да си го редефинираш своето место во полето во кое што работиш, дека мора да имаш да наоѓаш некој начин да наоѓаш лично задоволство во тоа што го правиш, затоа што мислам дека општествена промена не е доволно нешто за секогаш да ти биде извор на енергија, зашто многу често не ја гледаме. Или понекогаш имаме чувство дека има и некаков регрес, што може да биде многу страшно ако тоа ти е единственото нешто што те мотивира да станеш на сабајле. Така да мислам дека и ова е добар пример што го кажа со
со Story може поише да ми раскажеш за тоа ако сакаш, затоа што мислам дека редефинирање на методите е еден начин за да се види во конкретниот и дадениот општествен контекст што може да допре повеќе до граѓаните. Еве сега гледаме на пример дека не знам, да речеме ако има сатурација од информации или од дезинформации или слично, дека можеби повеќе вложување во култура или во уметност или слично може и нас да ни даде повеќе како личности, професионалци во овој домен, но и може по-автентично да искомуницира одредени пораки, информации што и да е со граѓаните. Да. Интересно се размислував додека збореше. Не те слушав, само разигра. Не, значи скроз те слушав, ама исто така размислував и пробав да не си ја заборавам мислата. Мислам, не, во еден дел сакав да се надоврзам, ама ти продолжи, че сега се вратам на нешто што кажа претходно, дека кога почнуваме, колку сме кај ова го приметувам и кај сега луѓе што почнуваат, ама истото важеше и за нас, за мене, за Давид, за Трифон, за Бруно, за Коки. Значи на 21 година ние мислевме дека планини ќе поместуваме, дека општеството ќе се смени, и онака си дури агресивен за тоа, како мора да се смени или ништо не правиме. И после буквално значи идеш вака и после имаш некој пат сериозен кога сваќаш дека не се случуваат баш така работите, што ми се случи пред неколку години. Ама сега, фазава во која што сум, а и во која што гледам дека си ти, например, како неколку години повозрасна, што исто така многу ми дава надеж, е дека доаѓаш веројатно до еден момент кај што сваќаш дека slow and steady wins the race и дека буквално не мора да ветуваме брда и долини, дека треба сите во свој домен да си правиме мали ама значајни работи и сите да буткаме кон истата цел. И сега, например, најмногу енергија ми дава кога ќе видам колку луѓе во држава прават убави работи. Као стварно ги има, мислам, глупаво е дури да зборуваме леле младите апатични, ништо не прават вака така, мислам дека скроз не е така. Не знам многу младински организации, многу млади луѓе, многу млади уметници, нова македонска музика се појавува, нови македонски филмови и баш мислам дека сите се движиме во една многу убава насока, само што веројатно и заради социјални мрежи и се што се случува, сме станати зависници од допамин и на сите ни треба брз допамин, а за да имаш брз допамин ти требаат брзи награди. И нели као лајкови на пример што ни даваат брз допамин и сите очекуваме дека ета таа награда, мислам ја исто тоа го очекував, општествена промена. Не може општествена промена тебе да ти ја брз допамин не се случува тоа преку ноќ. Ја да се разбудам се и ќе живам убава држава и мене тука допаминов ќе ме вози со години натака, туку едноставно да сватиме дека тие работи се многу бавни и дека не треба воопшто ни да се надеваме дека ќе бидат утре задутре, туку дај ние да си го правиме нашава без да очекуваме дека ќе имаме допамин спајкс цело време во текот на денот и само си работиме кон нашата цел. И Storylab еве го спомна, да, убаво си кажа, значи потребно е некогаш да се редефинираат работите. Зошто го отвараме Storylab? Заради тоа што свативме дека инаку продолжуваме со истражувачкото новинарство, тоа го потенцирам дека не значи ова буквално е само као уште една гранка на тоа што го прави ИРЛ и вредностите кои ги градиме со години во ИРЛ сакаме да преминат во доменот на културата, заради тоа што свативме дека истражувачкото новинарство колку што е значајно за нашата држава и за општеството, исто така е многу темно, многу тешко е за дигестирање за луѓето, многу е тешко за работа. Едноставно дури понекогаш може и контраефект да има, односно луѓето кога ќе бидат соочени со толку негативни работи да пробувајќи да се заштитат себе, да ги затворат очите пред се и онака целосно да пробаат да се одстранат од се што се случува. Така што свативме дека дојде време каде што освен што треба да покажеме што се е труло во наше општество од аспект на корупција, дека преку влегување во доменот на културата може да покажеме и кој може да бидеме или кој може да станеме. Сметаме дека тоа е вистинската вредност која што културата ја носи во едно општество и дека буквално, еве за пример ќе го земам, пошто ова ќе биде нашиот домен за работа за сега, филмови и серии кои ќе бидат од јавен интерес, дека филмовите и сериите се како еден вид огледало кое што на народот му покажува како еве ти давам огледало да се видиш кој си, ама исто така ти дава можности да се промениш. Те поканувам да се промениме заедно и да видиме што можеме да направиме сега откако знаеме кои се нашите мани недостатоци. Значи,
како еден вид визија за иднината, не само да детектираме ова е лошо, туку и вака може да биде подобро. И плюс културата си има нели нормално и други вредности, функционира на подсвесно ниво, не е секогаш на рационално, плюс може да има влијание на многу идни генерации, например истражувачкото новинарство кое се бави со факти, истражувања, вести, во моментот што се откриваат, тие може да се заборават за недела две, како што често се забораваат. Еве пример Кочани ќе го дадам. Колку малку се зборува во моментов за Кочани, особено во Скопје. Повторно сите проблеми, повторно се централизираше околу Скопје. Сите заборавивме што се случува таму и колку им е тешко на тие луѓе, дека имаме 200 повредени кои се мачат секојдневно. Тие работи се забораваат. Од друга страна, филмовите, културата, значи музиката, поезијата, книжевноста се работи кои што остануваат и се како една временска капсула која што може некој ќе отвори за 30 години од сега и ќе носи истата вредност и ќе ја пренесе истата порака, и на човекот кој што ќе отвори за 30 години, 50 па и 100 години од сега ќе му даде можност да комуницира со минатите генерации. Па можеби како што ние сега кога читаме стари книжевни дела, можеме да видиме како тие луѓе кои што се сега да речеме починати, каква визија имале за македонскиот народ. Исто очекувам дека и за 100 години од сега некој твојата поезија да речеме која ќе ја прочита, ќе си рече Калија какви размислувања имала за во кој контекст живеела, како се чувствувала, па ќе види колку сличности има, па ќе види отприлика ќе разбере некои работи за општеството. И така мислам дека сакаме оваа компонента што има културата, што нема истражувачкото новинарство, да и дадеме еден нов живот во наш стил со вредностите на Ирола, се разбира. Да, добро, јас мислам дека искрено, мислам дека истражувачкото новинарство до некаде може да ја има таа форма на комуникација, ама дефинитивно се случувам со тебе дека доаѓа со еден товар, особено денес кога имаме можност, ако сакаме да живееме во не знам, во нека реалност која што многу внимателно сме си ја искорирале, особено ако сме во нека позиција на привилегија. И мислам, да, тоа го гледаме и добро е што го спомна Кочани, зашто мислам дека буквално тоа се случува, особено во Скопје. Ни даваат социјалните медиуми таков еден привид на нормала или на како и да сакаме да го наречеме тоа, на мир или што и да е, или на функционалност. И мислам дека многу луѓе се решаваат дека за нивната добробит е најдобро да не доаѓаат во контакт со одредени информации, да ги наречеме. Што јас мислам дека не треба да од наша страна да се прифати како нешто окей и нормално. И за тоа некако не знам, се прашувам кои се, постојано се прашувам кои се начините да се допре до до сршта, до емоцијата на човекот, дека е дел од одреден колективитет, као не можеш да се преправиш дека на еден саат од Скопје не се случило такво нешто како што се случи со Кочани пред само неколку месеци. И баш нели дискутиравме за тоа, за последните протести што нели се случуваат секоја сабота, дека се и меѓу другото многу лошо медиумски покриени. Така што мислам дека од една страна нели ги имаме граѓаните и младите кои што многу често знаат и тоа малце ми е кога расипана лента да граѓаните се апатични. Не се апатични, едноставно стварно е многу напорно да се живее во овој контекст. Од друга страна, медиумите се помалку си ја вршат нивната примарна функција, тоа е да работат за јавното добро. Така што не знам како гледаш и овој аспект на нештата. Баш се бучам дека медиумите зетираат агендата, односно медиумите можеби нема да ти кажат што да размислуваш, особено ако ти имаш критичка мисла, ама ќе ти кажат за што да размислуваш. Дека тоа е тоа што ние цело време го едноставно не можеме да го сватиме тој момент дека нели луѓето мислат како јас нема да верувам ново или јас имам можност да размислувам критички и слично. Ама не е поентата ти што ќе размислуваш, туку за што ќе размислуваш. Ако никој тебе не ти го спомне Кочани, тоа е примарната дејност на медиумите, ако никој не ти го спомне 2 месеци, нормално дека тоа ќе се изгуби од твојата свест за кратко време, кога живееш во друг град и не си изложен секојдневно на тие работи. Мислам дека извинички да прекидам, дека важно е не само за дали се спомнува, него и во каков контекст се спомнува, дали
дали се известува со одговорност и емпатија кон родителите кои изгубија деца, дали се бара одговорност. Мене не ми се верува искрено дека родителите беа обвинати дека се некако инструирани од политичка партија, као луѓето го изгубиле најблиското. Таму имаме луѓе кои што изгубиле не само своите деца, изгубиле, значи го изгубиле и детето, и внучето, и најдобриот другар на детето, мислам тоа е една цела заедница во руини оставена. И како може некој при здрава свест да рече која партија тебе на светов ќе те натера, мислам било што да направиш, што нема тебе сам да ти дојде да го направиш, заради тоа што буквално ти си го изгубил најблиското, мислам нема веќе ни зашто да нема ни што да се плашиш веќе, нема веќе ни зашто да се бориш. Мене тоа ми е само не, мислам дека кога имавме можност да научиме нешто од ова и беше ова можеби добар момент за лекција, да се свестиме и онака да кренеме рачно и да речеме дечки дај малце да застанеме и да избришеме сви од ново да почнеме, не го направивме тоа. Туку пак си продолживме по старото и партиите си продолжија по старото и граѓаните си продолжија по старото и медиумите си продолжија по старото. Разбирам ја дека на граѓаните има можеби премногу и тоа што го кажа за истражувачкото новинарство, заборавив да спомнам дека уствари Story Lab и сега подготвуваме 2 филма, краткометражен и долгометражен, кои што се базирани на истражувања на ИРЛ. Уствари идејата е тоа што ти е тебе тешко да го изџвакаш на некој начин и што можеби ќе го заборавиш ако го прочиташ сега како текст, да ти го понудиме на друг начин, на начин на кој што можеби ќе остане, а пак ќе разбуди свест кај луѓето. Ме интересира како за тебе и за вас како тим, како ви влијае ова ненормално темпо кое што во моментов алгоритмот ни го налага, затоа што за истражувачкото новинарство и за многу други професии, но се за тоа конкретно се фативме, па и всушност и за креирање на квалитетно дело во доменот на културата, филмот, што и да е. Навистина е потребно убаво тоа да се изџвака, да се истражи, да легне темата, да се прават дискусии за да видиме. Неколку пати тоа се спомна дека треба да се стремиме кон или што е ние заедничката цел, но и тоа треба постојано да се отвара како тема за да сватиме кон што целиме, што ни е визијата и слично. И јас се чувствувам како моменталното темпо што ни се налага да не ни го дава повеќе тој луксус, а тој луксус е времето, за да искреираме нешто што е квалитетно и што едноставно ќе го, што би се рекло, издржи тестот на времето, што ќе биде важно за 10 години од сега, што ќе биде важно за некои идни генерации, што ќе треба да научат нешто тоа ние сега што го живееме. Ме интересира како тим што де факто работи нешто што му треба повеќе време за да се сработи, како се снаоѓате едноставно со ова што сега ни се налага како темпо? За брзи информации мислиш? Да. Ова го размислувавме уште кога отворивме, ова беше цело време предмет на дебата, дури експериментиравме едно време и почнавме со дневно новинарство и свативме дека ова не функционира, дека има други луѓе кои ова го прават, а тоа што ние го правиме никој не го прави и дека најпаметно би било сите наши ресурси, човечки и финансиски, да ги инвестираме во квалитет наспроти квантитет. Да, еднаш годината излегува документарец на година и пол, да не лажам сега. И видеата излегуваат ретко и се може би излегува ретко, ама свативме дека со квалитетот компромис нема да правиме и дека и темите кои што ќе ги одбираме нема да биде дај го на луѓето тоа што го сакаат. Значи не, едноставно наша задача, мислам и наша најголема одговорност во ова време е да ги актуализираме темите за кои што никој не зборува, се многу значајни за нас. Значи без разлика дали на луѓето ќе им биде најинтересно денеска дали ВМРО и СДСМ имале некое препукување или се случил некој скандал негде или некоја драма. Ние, например, сме одлучиле дека во моментов е важно да се зборува за корупција во животна средина, за урбана мафија и градежништво, за корупција во здравство, за корупција во образование, што и да одлучуваме, ова се темите на кои што ние треба да се насочиме, се друго е дефокус од вистинските проблеми кои што ги имаме. И си викаме подобро ќе одиме на квалитет, нема да продуцираме многу работи, нема го правиме тоа често, ама кога ќе го направиме, ќе знаеш дека ова е продукт на кој што можеш да му веруваш, дека инвестирано многу во овој продукт, дека многу луѓе работеле и дека ова што кажа се надеваме ќе го издржи тестот на времето. Не сме да се заборави дека не постојат медиумите само за да пренесуваат вести, затоа што
на некој начин ти со тоа што ставаш нешто во јавниот фокус, креираш одредена реалност и мислам дека апсолутно понекогаш како да се заборава дека има една многу важна улога на тоа дека ти ја едуцираш публиката на некој начин. Значи не може апсолутно да, не може да биде секогаш обратната насока, како сега на пример публиката веќе нема фокус за подолги стори или нема фокус за читање и сега како ќе престанеме да пишуваме долга форма или ќе престанеме да се занимаваме со теми кои што луѓето можеби им прави да се чувствуваат непријатно. Мислам, тотално е тоа сулудо затоа што целата одговорност на медиумите е да ги информираат и да ги едуцираат луѓето, така што мислам дека не може да се понашаме како да сме entertainment industry, пошто тоа е страшно и е онака, мислам, многу дистописко у принцип. Многу, затоа што не буквално медиумите имаат најголемата моќ, а тоа е да го обликуваат јавното мислење и не само јавното мислење, туку имаат моќ да обликуваат, буквално да влијаат на твојот свет на идеи и на размислување на ти што ќе размислуваш во твојата глава кога си сам. И тоа е една толку голема моќ, што толку неодговорно може да биде употребена, особено заради тоа што кај нас и во светот најголемиот дел од медиумите се финансирани од бизнисмени, олигарси, политички партии, значи се финансирани од елитите и со тоа елитите буквално влијаат на тоа што ќе размислуваме, на како ќе се чувствуваме, на како ќе делуваме. Затоа сме ние непрофитно граѓанско здружение кој што не работи со реклами, затоа што сметаме дека рекламите се баш таков еден обид за влијание врз уредувачката политика и целиот тој клиентелизам помеѓу компаниите и медиумите, кај што има еден премолчан договор дека ако ти ми даваш мене пари за реклама, јас за тебе нема да известувам. И затоа ако почнавме на пример ние Жан Митрев да го истражуваме, немаше една вест, значи а буквално од луѓе на форуми, коментари, гледаш дека луѓе го пишуваат, значи ова се зборува негде, ама во некои темни страни на интернетот. Во медиуми немаше ништо. И сега не сакам да обвинувам, не дека сите се, не е, дури и тоа, корупцијата во медиумите не функционира секогаш на, еве ја ќе ти дадам сега тебе пари, туку баш еден таков премолчан договор, каде што ти вика во интерес на нашата комерцијална соработка, сега ти дам тебе 2000 евра месечно да се рекламираш, тебе ти зависи екзистенцијата од тие пари. Ние најдовме докази за ова, кога имавме медиумски напад, имаше врз нас од страна на пренесува едно соопштение на Брако дека сме го наклеветиле и добивме скриншот, од скриншот беше од имејл порака како од Брако праќаат до медиумот во интерес на нашата комерцијална соработка објавете го ова соопштение. Значи, буквално тоа е начинот на кој што они контролираат за што ние ќе размислуваме и што ние ќе читаме. И затоа една од работите што ја направивме кога почнавме, бидејќи сме свесни дека ова општество е ултра поларизирано и дека нема ни помогне ако се поларизираме дополнително, побаравме да се направи истражување кои се теми кои не ги поларизираат граѓаните. Излезе дека тие теми се корупција во животна средина, градеж на мафија и здравство, и затоа повеќето теми што Ирела ги обработува се во оваа насока, заради тоа што кога нешто друго обработувавме, гледавме дека луѓето почнуваат вака да влегуваат во клинч едни со други, ВМРО, СДСМ, ДУИ, овој оној почнуваат да се караат, вие сте за тие, пишувате за тие. А кога ќе објавиме нешто за животна средина, тука гледаме една сплотеност, заради тоа што на сите ни е важно како воздух ќе дишаме, каква вода ќе пиеме, каква храна ќе јадеме. На сите ни е важно на улица, нели, кога ќе излеземе, цело ова урбано дивење што го гледаме околу нас, сите имаме потреба од здравствени услуги и едноставно затоа одлучивме да известуваме за такви теми. И тоа е, мислам дека медиумите знаат дека имаат таа моќ, само треба да одлучат да ја користат за добро. Да, мислам дека едноставно се наоѓаат повеќето комерцијални медиуми, не сакам да ги оправдувам, меѓутоа се наоѓаат во една многу неповолна положба, кај што мислам дека да прашање на екзистенција и прашање на вредности и прашање на тоа дали ќе продолжиш или ќе почнеш да правиш својата примарна функција, што е, нели, јавниот интерес. Во овие услови, во ваков вид на пазарно уредени односи, тоа е според мене невозможно. Мислам, очигледно е дека е невозможно. Мислам дека и ова што го спомна е многу интересно и некако ми се поврзало со тоа што го зборувавме на почетокот, за поларизацијата
на граѓаните и за начинот на кој што се представува реалноста и на начинот на кој што ние перцепираме реалноста, затоа што веќе малце климаво за тоа што е реалност, мислам веќе го живееме тоа време. И мислам дека веќе може да се видат многу големи разлики во тој поглед, затоа што кога беше 2017-18 студентските протести организирање, потоа граѓанските протести и слично, веќе постоеше тој потенцијал на медиумите да спинуваат и слично, мислам тоа секогаш постоело. Имаше и тогаш ботови, имаше и дезинформирање и онака профилирање на луѓе за да се заплашат и замолчат и слично. Но меѓутоа во помалку од 10 години мислам дека сега живееме во една многу друга ситуација кај што стварно мислам дека повеќето од граѓаните и полека ја губат или целосно ја губат можноста за критички да расудуваат што е реално, што е информација, што се случило, што е пропаганда, што не е и слично, и дека многу лесно се случува таа поларизација и не само што се случува таа поларизација, веќе буквално со кучани го гледаме тоа во еден најекстремен случај што може, туку и се портретира реалноста многу по-лошо од што е. Всушност, као се портретира една слика кај што на никому не му е гајле за тоа што се случува, никој не прави ништо, никој не излегува на протест, а всушност бројките можеби се мали, но има луѓе кои што упорно излегуваат на протест, има луѓе кои што упорно работат за нештата да бидат подобри од што се. Меѓутоа, ако заглавиме во алгоритмот е многу обесхрабрувачки, зашто стварно се чувствуваш кога си сам во борбата и чувството е дека навистина е тоа оркестрирано за да останеш дома и да не правиш ништо поврзано со било што е од јавен интерес. Да, буквално мислам дека и тоа е целта на дезинформациите. Целта можеби на крај не е да ти изложи за конкретната ситуација, туку да те збуни. Да те збуни до степен до кој што ќе се откажеш и ќе кренеш раце и ќе речеш па подобро веќе со ништо нема да се замарам и нема ништо ни да читам ни да гледам, заради тоа што се е толку конфузно што се случува. И сега исто после Кочани ти текнува со младинските движења што се случи, кај што имаш еден момент кај што веќе не се знаеше кој од кое движење, кој со која партија е. Мислам дека тоа беше хаос во информациите. Да, ама тоа беше како многу добар пример како конфузијата ги демотивира луѓето заради тоа што јас мислам дека стварно они тоа што го направи и тој целиот медиумски напад, дека баш беше целта да ги да луѓето да се збунат, веќе да не знаат кому може да веруваат и на крај да речат подобро со никој, подобро да не застанувам на ничива страна, заради тоа што ова е премногу конфузно, па што почнаа да ги мешаат едни со други, со трети, па едни биле не знам од ваму, други биле од таму, многу голема конфузија се створи, ама мислам дека не беше ненамерна конфузија, туку беше намерно предизвикана конфузија за на никој да не ни е јасно што се случува. Да, беше оркестриран хаос. Да. И на згора на се што нели ти се случува во day to day животот, си као, окей, јас немам во време енергија за да сватам да буквално кому да верувам или што се случува, или буквално и кога се случува или во колку часот и слично. Мислам дека до таму отида дезинформациите и мислам дека искрено студентите и младите се пред една, мислам дека се пред еден, не знам, многу специфичен предизвик да успеат да се организираат во време кога силите на поларизација се онака буквално на стероиди. Ама јас се уште верувам во младите. И јас верувам. Не, јас веруваме во младите, веруваме во нас, ако ние сме уште дел од Смеди. Ама не сме толку млади како 21, 2, 19. Ама пак ќе кажам, мислам дека сите мали работи што ги правиме сите од нас и што мислиме дека можеби се незначајни, придонесуваат во една поголема приказна и слика и дека секој треба да се продолжи со своето, не знам. Имаме многу убави примери, има како еве пример Гола планина колектив. Здружение на бендови кои што се борат за македонската култура, супер, као секој нека си работи во својот домен и нека си прави тоа што може во своето поле, мислам дека само така ќе просперираме. Да, за многу години, значи да не бараме брзи резултати, брз допамин, ама за многу години стварно мислам дека ќе
Добре, јас мислам дека тоа што доаѓа со тоа повеќе години да останеш во, ајде така ќе наречеме, во некој домен на општествено делување и слично, тоа што се случува и што мене ми е значајно и некако ме одржува овде е тоа интергенерацијско надоградување. Затоа спомнав дека верувам во младите, зашто и преку Медуза имам шанса постојано да запознавам нови луѓе кои што сакаат да останат овде, кои што сакаат да допринесат, кои што сакаат да ја градат културата на малку поинаков, по солидарен, емпатичен, праведен начин, што и да е. И гледам дека тие вредности се пренесуваат и сваќам дека некои работи што јас во моите 20 на пример не сум ги видела или не сум ги доживеала, дека сега има нова генерација што има шанса тоа уште малце подалеку да го истуркат и дека постојано мораме да бидеме во таква една комуникација и ние со тие што биле пред нас, затоа што на некој начин тоа е некоја размена на енергија и знаење и искуство што мислам дека е многу вредна и таков вид на континуитет мислам дека исто така се обезхрабрува политички кај нас, а дека е клучот за како може конзистентно да градиме движења кои што ќе направат реални политички промени. Да, многу интересно ова што го спомна. И јас мислам дека тој интергенерацијски диалог е баш тоа што ги прави проектите или се едно што и да сакаме да направиме успешни. И нас тоа не се случи во Ирола, кога дојдовме јас и Давид со по 21 година, новите идеи и енергија и елан што ги донесовме ние на тоа годиште, нормално повеќе ги следиш и трендовите, знаеш што е актуелно во моментот, кога се спои со сериозното искуство на повозрасните колеги кои што имаат позади нив сериозни истражувања, наградувани, си имале многу време да ги градат кариерите, да се образуваат и се, тие две работи кога се споја на едно место, уствари се случи ИРЛ и тоа што го гледаат луѓето сега, као од една страна имаш сериозно издржани истражувања со факти, факт чекирани со податоци, со се онака на кој што се работело со месеци и месеци, од друга страна имаш продукт кој што е спакуван да се приспособи на твојот краток attention span, на тоа што е во моментот тренд, на тоа што е актуелно во моментот. И сега гледам дека веќе на оваа возраст на 29, сега ми треба некој на 21 да дојде и да пак да продолжиме да комуницираме. Сега колегите во Ирола имаат, кога сме почнали имале 30 и нешто, сега веќе имаат 40 и нешто. Ние имаме веќе скоро 30 и сега мислам дека треба да продолжат онака новите генерации да доаѓаат, баш да дојде некој 21, 22, за да продолжи тој интергенерацијски диалог на многу различни места и стварно можеме сите да си помагаме за ова. Секој си има како да кажам, секоја возраст веројатно си носи некоја своја вредност, што во ранните години ја немаш, па после ја имаш, ама губиш нешто друго, као еве например ние сигурно имаме изгубено дел од еланот и енергијата и ни треба некогаш дури само да се дружиш со луѓе што се многу помлади од тебе, се осеќаш после малку така енергизирано, као дека имаш нова некоја енергија, као да е заразна. Да, и ти помага да не влезеш во такви чувства на очаи, дека не зависи се од тебе, не зависи се од твојата генерација, дека не се изгубени некои битки од минатото, дека мислам ја одржува жива идејата. Мислам дека тоа е многу важно. А исто така мислам дека е многу важно и тоа што го спомна за стварите што ги учиш од луѓето што имаат повеќе искуство од тебе, затоа што мислам дека и тоа е клучно што го учиш е како да се носиш со менталниот и емотивниот товар на овие професии, без при тоа да целосно прегориш и да се откажеш, зашто мислам дека ова е многу важно, како да не се зборува доволно. И можеби тоа ме интересира да те прашам, затоа што веќе го начнавме тоа како темичка, дека не е многу rewarding како такво, и навистина има многу специфични предизвици. Ме интересира што е тоа што се уште продолжува да те мотивира да останеш во нештото, во полето, имајќи ги предвид тие предизвици, имајќи ги предвид специфичните предизвици на тоа да се биде жена во оваа професија, затоа што има малце по специфичен тип на предизвици, како сексуално вознемирување и слично, особено сега, особено последниве 15 години со тоа што го донесаа социјалните медиуми и тој вид на изложеност. Верувам дека си се нашла во многу ситуации као зашто да се изложам на ваков начин, зашто си го правам ова на себе си, дали вреди, и ме интересира на кој начин се наоѓала поддршка во тие
моменти како си уште ја гаиш љубовта кон тоа што го правиш? Ко сладко го заврши прашањето. Иако не се случуваат некои сериозни општествени промени, се случуваат мали работи понекогаш. Зборувам што ќе произлезат од нешто што Ирела го направила. Потоа ќе се појават некои луѓе со кои што ќе се поразговараш и ќе ти речат не знам, дека имаат уште надеж, дека многу им се допаѓа тоа што го правим иако е мрачно, ама дека пак у тој мрак некако гледаат, дека баш тој мрак ги мотивира да размислуваат дека може да бидат подобри работите. И сите тие работи од друга страна, пак ќе кажам, уште сум со истата идеја кога го почнав ова, дека ако не го правам ова, ќе поводам. И дека мислам дека немам ни друга алтернатива. Мислам дека ако веќе сум решила дека тука ќе градам живот и се, дека не можам да замижам пред се што се случува и дека можам да работам, можеби нема да биде тој некој, пак ќе кажам, инстант гратификација да добиам дека нешто сме постигнале ние, ама јас бар навечер мирно си легнувам знаејќи дека денот сум го потрошила на правејќи нешто во добра насока, без да се фокусирам на тоа дали ќе има резултат или не. Дополнително мислам дека сме адреналин джанкис сите, Вирола, и тоа сигурно многу предонесува, бидејќи стварно само овие напади се ова константно да го трпиш и да свесно да остануваш е малку мазохистички. Ама од друга страна пак ќе кажам така, таа крајната цел што ја гледаме, не сакам еден ден да се разбудам и да имам 60-70 години и да помислам дека уште све катастрофа тука, ама јас не сум ни пробала ништо да сменам и дека сум имала потенцијал што не сум го искористила во таа насока, туку сум го искористила, не знам, за лично богатење или нешто, било што нема да биде ова. Така што мислам дека тоа и не знам, ова е интересно прашање, сам искрено чисто си го размислувам, ова е прашањето кои сме ние, што сме ние, зашто постоиме. Мислам дека е склоп на многу работи, мислам дека тука влија и карактерот и како си растен, нормално дека има влијание и што татко ми е новинар и јас сум буквално растев со пред спиење му викав може да ми раскажуваш за Груевски Мјалков што направиле денес, као тие теми од секогаш ми биле онака многу од интерес и мајка ми работела кратко као новинарка, они во Сител си имаат запознаени, иначе билен интересен факт да споделам. Така што како да си бил предодреден да речеме за тоа да го правиш и сега веќе сме толку длабоко навлезани што сега веќе нема откажувања, као тоа ќе си трпиме. Од друга страна не се чувствувам искрено многу небезбедно, сметам дека има многу голема поддршка од граѓаните. Тоа е тоа што буквално ти дава сила и надеж, ми прави да се чувствувам безбедно, искрено. Као знам дека со волку голема поддршка од јавноста, која што препозна дека Ирела тоа што го прави е добро и е за доброто на сите нас, дека стварно некој нешто да проба физички, да речеме, не направи, пошто на сите други начини пробуваат, дека стварно лудо, мислам, треба онака, не знам, треба да се Добро, ама искрено интересно ми е дека го спомна ова и можеби и за тоа и кон тоа и целев за дали чувствуваш дека е наклонета јавноста, дали чувствуваш поддршка, дали чувствуваш солидарност и слично. Мислам дека е малце екстремно да одиме као мерката да биде до тоа дали нешто физички би се случило или не, мислам не дај Боже. Јас искрено мислам дека и другите форми на обиди за заплашување и замолчување се екстремни, неприфатливи и онака буквално се извадив од кожа кога ги видов коментарите на објавата на Ладас во кој контекст беа. И се уште тоа се случува со новинарки, постојано кога пробуваат да ги заплашат или да ги замолчат, се користат методи на тој вид на сексуално вознемирување и слично. И мене тоа највише ме веројатно емотивно вознемирува, затоа што знам колку е силна моќта на тој вид на напад. Да.
Мислам дека не е целта како ти да се уплашиш, мислам да се не е целта, баш целта е да се уплашиш, тоа сакам да кажам дека не е крајниот исход од се тоа физички да се нападнат, туку крајниот исход е ти да се уплашиш, да се повлечеш. Мислам дека многу пати им се случувало тоа на луѓе, буквално кога ќе бидат мета на таков напад, едноставно да бидат како ова не вреди, мислам стварно не вреди. Искрено имаше моменти, особено во Солатас кога се случи, кај што се запрашав дали ова вреди или не вреди. Бидејќи стварно беше грозно да се прочитаат сите тие работи, особено затоа што беше напад кон мене и Сашка, коментарите не беа како за маж кога се пишува кретен, криминалец, туку беа или Максимус. глуп. Да, вау, глуп го нарекува. Туку беа курви, ороспи, закани, ова ќе ви правиме, она ќе ви правиме. Искрено одвратно беше, сам стварно што па тоа да земеш да го читаш, плюс што требаше да спремиме објава, за да спремиме објавата, требаше да ги прочитам сите коментари и да ги извадам најстрашните коментари за графичкиот дизајнер да ги стави во дизајн. И онака бев као сега заборавен на секунда дека си human being и си робот, кој што само роботски ќе ги чита коментариви, не размислувај дека се напишани за вас, онака да се десензитизираш целосно ситуацијата. И на крај мислам дека тоа го направивме и двете, кога бевме као ајде, ќе го средиме ова, не е страшно, онака да го свртиме на револт и на гнев, ама после неколку дена зашкававме као ова беше тешко, да, ова беше многу тешко. Мислам, пак кога ти слегнува, имавме после обезбедување и двете, месец дена не следеше, она имаше незино обезбедување, јас имав моје обезбедување и тоа беше исто лудо, ама и од тоа пробуваш да се некако да се оттргнеш и да го не знам, да го сватиш као Као не е толку страшно. тоа е се Ама што е. не, искрено затоа ми беше важно да пофатиме оваа тема. Мислам многу често се во Медуза се соочуваме со слични работи кои што има онака као наплив на говорна омраза кој што е специфично таргетиран кон нас како жени. И нели сваќаш, мислам си правиш еден муабет со себе си дека се ботови, дека никој не го мисли ова сериозно и слично и никогаш јас не сум се чувствувала дека физичката безбедност на било каков начин ми е загрозена. Меѓутоа сваќаш као каде длабоко во потсвеста ти влегува тоа на ниво на себе сомнеж, на ниво на запрепастеност, на каков начин мажите се спремни да комуницираат за жени во јавноста, за нивните тела, за тоа што имаат да го кажат и слично, и нели до отворени закани за силување што и да е. Не може да не реагираш телесно на сето тоа. И мислам дека е многу важно ова да го зборуваме од аспект на тоа дека не е сеедно, дека не е као ќе си трпиме, туку дека стварно има многу страшен и негативен ефект тоа кон нас и дека треба да бидеме солидарни едни со други, ако ништо друго за почеток, и да биде подобро во иднина, затоа што мислам дека екшели се обесхрабруваат луѓе од вакви ситуации, затоа што не може секој да и не треба никој да се соочува со ова, мислам апсолутно. Тешко е да го свариш. За новинари ако збориме, колку што е тешко да си новинар, толку е потешко да си новинарка. Значи секогаш ќе бидеш повеќе напаѓана од машките колеги, па секогаш ќе бидеш или глупачата, или швалерката, или ороспијата, било што, само да се дефокусира вниманието од твојата способност и од тоа што си го кажал, бидејќи кога новинарка зборува, тоа се термините што ќе се користат за да се дискредитира тоа што она го истражила или објавила. За јавноста преска спомна за солидарноста, пак ќе кажам, тоа најмногу помага од се, затоа што кога се случи на пример тоа со Латас, и после ние објавивме што се случило и ви пишавме и на вас и кога почнавме, знаеш, таа поддршка кога ќе ја добиеш, се чувствуваш дека не си сам и тука веќе онака баш се чувствуваш empowered као добро бе, нека пишуваат овие коментари, онака многу ми е гајле, као не е ни битно, заради тоа што јас и неколку луѓе околу мене, кои што се квалитетни луѓе, имаат добро развиена критичка мисла и прават добри работи за општеството, знаат дека ова не е во ред и дека тоа што ние го правиме е во ред. Истото важи и за јавноста.
Јас сметам дека Ирела стварно има голема поддршка, особено заради тоа што дел од мојата работа е да следам кое е мислењето за Ирела, јавното мислење, какви коментари се пишуваат. Нормално дека постојат многу луѓе кои што се скептични за нашата работа и не ги ни обвинувам, туку пробуваме да работиме и со нив на некој начин, пробуваме цело време да им објасниме и документарците на Ирела беа еден дел беа направени за да се реши баш овој проблем. Затоа ги следат новинарите во нивната работа, за да го видат граѓаните процесот како ние работиме и истражуваме, за да не постои тој скептицизам од кај им дошли информации, кој им ги кажал кој ги плаќа. Затоа на вебсайт имаме кој не плаќа и секој пат кога ќе напраша некој кој не плаќа, им го постирам линкот као не криеме ние кој не плаќа, финансирани сме од грантови, од донатори кои што се независни, немаат влијание врз уредувачката политика и од мали донации од граѓани што може да донираат по 300 денари, 500 денари, имаме и месечни донации, некој 1000 дарка месечно си донира, 1000 денари не поддржува работата. Така што постои и солидарност, постои скептицизам. Океј, ќе работиме и со тие, разбирам зашто како што кажавме, преголема конфузија, премногу дезинформации, нормално луѓето да бидат скептични, да се малце сомничави околу се што се случува, да поставуваат прашања, дури кога се злонамерни прашањата ние одговараме со многу голема почит, заради тоа што секој злонамерно прашање заслужува одговор. Ама пак мислам дека генерално дека луѓето знаат дека тоа што го правиме е пред се правилно и дека е потребно во моментов и затоа онака баш несебично си ја даваат својата поддршка на било каков начин. Тоа многу ме радува, тоа ни дава целосно сила да продолжиме и не само што ни дава сила, туку и не држи одговорни. Те држи као бидејќи кога работиш за граѓаните, граѓаните се твојот шеф, мислам, они се газда тука, нема ако подолго време не објавиме ништо и некој ќе пише до кај сте, кога почнуваме онака да леле, кога мислам буквално кога шефот дали до кај на коментарот. Да, буквално кога си свесен дека работиш за нив, пред нив и одговараш и кога ако грешка направиме или нешто такво, кога ние онака вината осеќаш дека на луѓето им должиш и сега и објаснување и да си ја поправиш грешката и да бидеш подобар утре. Сакала да живеевме во држава во која што политичките партии би чувствувале исто вакво одговорност, зашто они де факто работат за нас, а не се понашаат. Да мисли претениците ова да го мислеа кои што се избраници на народот. Замисли навечер пред да си легнеа да си помисле ја работам за народот. Лудо, се замислуваш? Да помисли само. Не знам, утопија. Утопија за која што не се откажува. Да. Така што тоа мислам дека еве можеби ова е одговорот на прашањето преска, што ме праша како продолжувам да го правам ова или како продолжуваме да го правиме ова или како се справуваме со напади и такви работи. Значи колку и да ти влија на крајот денот кога знаеш дека луѓето препознаваат и дека сите заедно имаме истата цел и се бориме заедно, бидејќи буквално кога некој ќе те поддржи, тоа е заедничката борба, мислам. И вие кога објавивте за нападите на Латас, ние бевме онака како ова е заедничката борба, као ова се луѓето кои што ќе застанат покрај тебе кога ти е најтешко и ќе покажеме дека и ние сме обединати, можеби сте и вие партидите, кога станува збор за како да си ги поделат парите и да се договорат да го сменат изборниот закон и кривичниот да се останат, ама и ние сме обединати како граѓани. Апсолутно. Би сакала на оваа нота да го заокружиме разговорот. Се надам дека убаво си помина во нашето студио на Медуза Токс и ти благодарам за се што сподели и што беше ранлива и отворена. Ти благодарам и на тебе, многу убаво си поминав и како што кажав, многу ретко имам прилика да спорувам на овие теми, да одговарам на вакви прашања. Стварно убаво си поминав. Се радувам. Чао! Леле, иначе преубаво си поминав, човек, ми сме боле на подкаст и немам поминав.